Цивил медија. Ордански, како би ја оцениле 2019 година со оглед на општествено политички случувања во земјата? Кога ќе завршат сите анегдоти, кога ќе завршат сите настани кои што нас сега годинава не преокупираат и така натаму, и кога ќе се погледне оваа година од сега за 10 години, 2019 е историска година за Македонија. Прво го добивме господинот Стево Пендаровски за нов претседател на Република Северна Македонија, де факто една голема политичка промена после две мандатскиот мандат на претходниот претседател. Второ, ова е годината во која што ние де факто станавме членки на НАТО и таа само по себе е историска година за Македонија. Се заврши голема една епизода која што траеше речиси полни 3 децении, која што беше аспирација на сите политички сили, на сите, да кажем, на сите повеќето од граѓаните во нашата држава на одењето кон тој пат на евроатлантски интеграции, а исто така мислам дека се заврши и најголемата работа околу добивањето на датумот за Европската унија, почетокот на преговорите, дури и без разлика на тоа дали формално го добивме тој почеток или не, сите знаеме кои се причините заради тоа. Така што кога ќе погледнете 2019 година, таа секако спаѓа во една од оние години кои што од првите демократски избори на почетокот на 90-тите до денеска заокружува една важна фаза, особено фаза која што следува после падот на претходната власт и некакво заокружување на одредени стратегиски генерални правци во движењето на земјата кон својата перспектива. Следната година ќе биде компликувана година, бидејќи таа ќе се поклопи со воредните парламентарни избори. Во овој момент не знаеме дали ќе бидат на пролет или ќе бидат редовни на есен. Меѓутоа, тоа ќе биде година кога граѓаните ќе може да кажат колку се и дали се задоволни од ова што е сработено по паѓањето на господинот Груевски од власт во Македонија. Мислам дека, бидејќи импресиите се мешани, бидејќи граѓаните се на известен начин да кажем, вплеткани во разноразни компликации кои што ни следува оваа година и заради кои и политичката и општествената тензија беше висока. Мислам дека не може да се прогнозира уште од сега развојот на политичките настани, па дури не исходот на тие избори, но таа година ќе биде клучна токму заради тоа, да се види дали граѓаните ќе проценат дека Македонија треба да се движи во една насока која што во изминатата година две се поставија како резултат на работењето на оваа власт, или сака да дојде повторно до промена и да се направи еден дисконтинуитет за да се вратиме на некакви искуства, нешто што порано сме поминувале. Во таа смисла 2019 е значајна година, а ќе видиме 2020 дали ќе биде можеби уште позначајна од оваа од која што сега излегуваме. На страна изборите кои што во последниве години од 2016 ми се чини наумно не следат секоја година, што е она што треба да биде приоритет во 2020 година? Во 2020 година приоритет мора да биде економијата, ако се договориме дека политичката стабилност и предвидливост е на известен начин постигната. Тоа значи дека ако не дојде до дисконтинуитет на сегашната власт и таа продолжи да раководи во некаква слична или иста коалиција и понатаму, тогаш таа година мора да биде посветена на вистина на еден суштински поголем развој на некакви социјални и економски трендови во државата. Овдека никакви спектакуларни резултати не може да се очекуваат и тие многу ретко се случуваат каде било. Меѓутоа, тој развој мора да продолжи, бидејќи оваа сегашна власт постави некакви линии на развој кои што не успеа така како што ги предвидуваше да ги развие до 2019 година. Доколку пак се случи да дојде до промена на власта, тоа ќе видиме таа новата власт што всушност има намера да прави со се она што е до сега сработено и на домашен и на меѓународен план. Сигурно ќе прават промени, но ќе треба да видиме како ќе ги постават тие промени, кој ќе биде во таа коалиција. На крајот може да се случи да добиеме една многу голема и шарена коалиција на власт, која не мора да значи дека ќе биде од овие предвидливи комбинации што сега сакаме да ги правиме. Можно е да добиеме нова влада која што ќе биде составена на една многу поширока основа и ќе видиме дали таквата нова власт во Македонија ќе обезбеди да сепак во државава после сите овие надворешно политички, внатрешно политички турбуленции превладе еден резон за еден подолгоречен, постабилен развој на општеството. Кој според вас личност на годината?
Од овој аспект гледано, значи, има многу личности кои што ја одбележа оваа година на онаа личност која што ќе остане запаметена де факто од кога ќе ги заборавиме ситни афери, поголеми афери, интриги, шпекулации и така натаму, сепак е тоа Стево Пендаровски. Стеван Пендаровски представува еден јасен политички дисконтинуитет од претходното владење од двата мандати на претходниот председател Иванов. Стево Пендаровски е човек кој што до сега покажува еден значително повисок демократски капацитет, човекот кој што се обидува да се промовира себе и на една друга важна председателска линија, тоа е некакво помирување во општеството, пред се политичко. Човек кој што прави голем број интервенции во секојдневието, бидејќи ние навикнавме председателот да молчи главно, а потоа да биде извршител на она што други го говорат. Овој председател се обидува да биде многу поактивен, во тоа понекогаш може и да се претера, се разбира, меѓутоа де факто едно освежување и едно ново балансирање на политичкиот систем во Македонија, каде што улогата на председателот не е неважна. И таа не е само протоколарна, таа не е само символична. Македонија има полупредседателски, полупарламентарен, изборен и воопшто политички модел, каде што тоа балансирање помеѓу центрите на моќта е секогаш важно. И не е добро да некој од тие центри на моќ, особено председателот, да биде само извршител или една едноставна марионета на извршната власт, која и да е таа. Цивил медија